со ковид-19 во Струмичката централна градинка. Станува збор за деца од истата група кои што се во изолација по првиот случај потврден пред два дена. Од управата на градинката ја потврдија информацијата дека вкупно три деца во една група која што е веќе во изолација се позитивни на коронавирусот. За сега не може да се потврди дали станува збор за поврзаност со првиот случај на ковид-19 во групата, бидејќи едно од децата кои што денеска се регистрирани како позитивни, воопшто не се сретнало со првото позитивно дете, додека другото било во контакт само еден ден. Не е исклучена можноста да станува збор за пренос на вирусот од други лица во кругот на семејствата кои што можеби се носители на вирусот, но немаат симптоми. Првиот случај на ковид-19 во Струмичката градинка е регистриран пред два дена, а детето било во градинката само три дена, од отворањето во среда на 9 септември до викендот. Детето го добило вирусот од член на семејството.